Македонија од Италија ќе учи како подобро да ги заштити шумите. Ова беше посочено на конференција на тема «Заштита на шумите, искуство и научени лекции од Италија», каде присуствува и Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Лјупшо Николовски, Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, амбасадорот на Италија Карло Ромеро и генералот на италијанската карабинира Донато Монако. Целта беше да се презентира моменталната состојба на шумите и стопанисувањето со нив, како и да се слушна странски во областа на справување со пожарите и нелегалната сеча. Заштитата на шумите како природно национално богатство е еден од приоритетите на владата, вели министерот Николовски. Заштитата на шумите како природно национално богатство е еден од нашите приоритети по спроведувањето на политиките за одржливо стопанисување со шумите. Во таа насока, секој искуство од оваа област за нас е од исклучително значење. Денешната конференција е одлична можност да ги видиме искуствата од Италија, како држава која што има долго и богато искуство во институционалниот развој и стопанисувањето со шуми. Шумите во Републиката уживаат посебна заштита со област во Уставот на Република Македонија, имаат еколошки, економски, социјални, естетски и културни вредности. Нивната заштита е примарна цел на државата, но и на сите нас, денес како што сме тука, на еден или на друг начин не поврзува работата поврзана со шумите. Николовски посочи дека за намалување на штетните влијанија врз шумите и исправување со нелегалната сеча, потребно е почитување на принципите за одржливо управување со шумите на институциите кои законски се надлежни за шумите, силни надзорни и контролни органи и ефикасна координација со другите институции. Пожарите, нелегалната и нерегистрираната сеча се голема закана за нашите шумски ресурси и тоа доведува до широк спектар на разрушувачки, економски, социјални и еколошки проблеми. Пожарите, особено нелегалното, нерегистрирано сечење на шумите, често се поврзува со транснационалниот организиран криминал, со дефектите во институционалните контроли и неефективните институции. Ефектите на бесправната сеча се широки, извлекуваат и надвор од доменот на шумарскиот сектор и покрај другото вклучуваат социјални нарушувања и негативни економски влијанија, но и загуба на живеалиштата и биодиверзитетот, ерозија и деградација на земјиштата и така натаму. И покрај тоа што варира од регион во регион во овој, бесправната сеча на шумите е глобален феномен со заеднички карактеристики. Во таа насока, за да се намалат штетните влијанија врз шумите, потребно е почитување на принципите за одржливо управување со шумите, кои што се принципи на институциите кои што законски се надлежни за шумарството, за шумите, односно силни, надзорни и контролни органи кои што се потребни и ефикасна координација и соработка со другите институции. Тој посочи дека во заштитата на шумите можна и значајна улога имаат и Министерството за внатрешни работи и незините служби, транспарентните постапки, како и силното владење на правото, ефикасен судски систем, вклучувајќи го тука и јавното обвинителство, но и едуцирани и ангажирани граѓани.